75 годишниот Зеки Римеровски од Лисичани, од почетокот на месецов полицијата го води како исчезнат и трага по него. А семејството се сомнева дека тој од излезот на Кичево на пат кон селото е киднапиран. Повеќе групи од по 25 луѓе безмалку го имаат пребарано целиот регион, од Кичево до Заес, до Добреновец и до Дебреште. Велат секоја викендичка, секоје село, секоја нива, река или планина е пребарана. Лично од ова место му се губи секој трак. Од истиот ден, вторникот, бараме во акција сме цело село, мештаните од селото Лисичани, и од полицијата се трага, значи, и по реки, и по патишта, од овде вака, па малте не, до Дебреште Прилепско, и назад према Зајас до Трапчиндол, до крајот и на шумите, и на ливади, и на патишта, и во објекти, напуштени објекти, значи секаде се бара и точно никаков трак од човекот до денеска немат. Човекот едноставно како да пропадна во земја, откако на трети овој месец, околу 18 часот, по посетата на неговата керка во Кичево, тргнал кон Лисичани. Траги дека е нападнато, дивеч нема, ниту дека залутал. Од градот близу новата градска болница. После толку без трага што е човекот, значи може да е и киндапира. Сомневам и на тоа, имаме разни луѓе во градот, не знаеме што може да биде поточно. Значи немаме никаков трак до сега. Ни од облека, ни од други средства, например, што поседувал на него, не знам. Покрај мештаните од родното Лисичане, по Зеки Римировски, за сега безуспешно трагаат и мештаните од соседните села, Пласница, Другово и Челопеци. Други пак, со надеж за било каква информација, од полицијата или од групите кои го пребаруваат сомнителните места, дежураат на мобилните телефони, чекаат информација за како што велат скромниот и еден од многу почитуваните мештани во ова село Зеки Римировски.